Почитувани медиуми, почитувани мои сограѓани, денеска ми е чест и задоволство што го отвораме новиот штаб на Градскиот комитет на улица Македонија. Заедно со отварањето на канцеларијата на Градскиот комитет, отпочнуваме и со проектот Иницијативи за Скопје. Во суштина станува збор за проект кој што ќе опфаќа граѓански дијалог или оваа канцеларија ќе биде место каде што граѓаните секојдневно ќе можат да остваруваат директни непосредни средби со нашите народни избрани претставници. Поточно, секојдневно ќе има можност граѓаните да се сретнат со членови на совети од општините и градот Скопје, претставници на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата. Исто така ќе можат да остваруваат директни средби со нашите градоначалници од Скопје, исто така и со пратениците од Собранието на Република Македонија. Со тоа, овој штаб воедно покрај онаа улога на штаб за редовни работни активности на Градскиот комитет, ќе има својство и на граѓанска канцеларија, каде што ќе може сите граѓани да остварат средби со избраните функционери и иницијативите и идеите, визиите на скопјани да се преточат во конкретни иницијативи за иднината на подобро и поубаво Скопје, место за живеење за сите.